Почитувам председавач со собранието, председателе, почитувани пратеници, почитувани медиуми, почитувани граѓани на Република Македонија. Пред нас е Законот за земјоделство и рурален развој и промени, допуни на законот во посока на една тема која е многу битна во државата, а тоа е дигитализацијата. Овој закон го зборевме и на комисија и на почетокот одмah да кажам дека дигитализацијата е процес кој мора да следува во Република Македонија ако сакаме да сме чекор со нормалниот развиен европски свет и западна цивилизација. Овој закон е во таа насока да се доуредат некои работи и во однос на единствениот регистар на земјоделски стопанства, односно постапката за добивање на субвенции да биде поедноставена, да биде дигитализирана. И одма да расчистиме на почетокот во оваа насока, тоа е апсолутно за поддржување од наша страна, затоа што секоја дигитализација, секое поедноставување на процесите на било кој сегмент од општеството е итекако потребен и за граѓаните на Република Македонија, а во оваа ситуација и за земјоделците. Многу е битно, кога станува збор за дигитализацијата, да знаеме дека тоа се сложени системи кои меѓусебно се поврзуваат, односно поврзуваат институции со цел да им дадат услуга на граѓаните, односно пристап до податоците, лесна можност за апликација и на некој начин се тоа што представува администрација, што представува проблем во однос на функцијата, односно комуникацијата помеѓу институциите и земјоделците од друга страна да биде поедноставено. Во таа насока добро е што се разрешува оваа проблематика, меѓутоа на мене ми смета една работа. Законот, како што стои во образложењето на самиот текст, е производ на извесен проект, поддржан од Европската Унија, и морам да кажам дека имам учествувано во повеќе овакви проекти и дека проектите во суштина даваат одговор на тоа во дадена ситуација што е најдобро решение. Меѓутоа, често пати проектите не соодействуваат со тоа што е и малку поголем, повисок државен интерес, односно што е интерес на државата. Значи, добро е проектот што се тера во насока да се осовремени овој систем, да се направи поедноставен моделот на пристапање кон субвенциите, да се вклучат повеќе институции, повеќе сектори од Министерството за земјоделство, шумарство, водостопанство и тоа да биде интегрирано. Меѓутоа, тоа што на мене ми смета во оваа законско решение, тоа е еден момент каде што Министерството за земјоделство, шумарство, водостопанство на некој начин си дава одредена своја надлежност. Односно, ја препушта својата надлежност на контрола на еден орган кој е многу пониско рангиран од самото Министерство. Значи, немаме ништо против дигитализација, одма да расчистиме. Дури ја поздравуваме, дури се што треба да се направи во таа насока, тука сме како собрание да помогнеме. Меѓутоа, во законското решение мора да се дефинира како се поставуваат работите. Работите кај вакви сложени системи, кај дигитализација на државата, мора да одат хиерархиски. Главните системи, а ова станува збор за сериозен главен систем, мора да бидат под капа на Министерството во оваа ситуација за земјоделство, шумарство и водостопанство. Понатаму, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, на кој ќе реагира, на која институција, можност да се поврза со овој систем, е тоа нејзино право. И тоа треба да го регулираме со закон. Ако и требат и луѓе да се префрлат од еден сектор во друг сектор, и тоа треба да го возможиме. Ако требаат финансиски средства, и тоа треба да го возможиме. Се во насока на профункционирање на овој проект. Меѓутоа, во ниту еден случај, Министерството не треба да ја даде можноста да управува со овој систем. Односно, да ги има кодовите од овој систем. Зашто ова е многу битно?
Затоа што ако сега малку вака народски ги поставиме работите, станува збор за субвенциите. Тука ќе дојдат и рурален развој и така натаму. Некаде околу 100-200 милиона евра ако ги сумираме сите пари. Тоа се сериозни средства кои некој мора да ги контролира. Министерството не смее во ниту една ситуација да си дозволи да отстапи систем на кој после ќе нема контрола. Губењето на кодот и, како да кажам, давањето на своите ингеренции на некој понизок по тебе, те става во ситуација да ја немаш контролата. Тоа што во законот е нотирано дека Министерството ќе има пристап, секогаш тој што го управува со системот делегира и дава можност некој да пристапува до одреден систем. Меѓутоа, тој пристап може да биде и селектиран. Во дадена ситуација, сега зборам хипотетички, ако агенцијата реши да прави криминал, нема да му го даде пристапот на Министерството и да Министерството има увид во криминалот, туку тоа ќе го заскрие во системот. Нема инспекторатот за земјоделство, шумарство и водостопанство да има целосен увид во криминалот. Тоа ќе биде заскриено. Нормално не се толку наивни криминалците да оставаат можност некој да ги контролира. Затоа мора да се постават работите хиерархиски. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, без разлика на работите, мора да управува со системот, а за управување со ваков систем не ви треба ништо. 1-2 оператори и понатаму само ќе ја дадете надлежноста на тој што е под вас, нека да уреди се што му е во негова надлежност и нека профункционира системот. Но, во дадена ситуација, кога вие управувате со системот, ја имате можноста за контрола. Не зборувам дека се прават криминали. Меѓутоа, секогаш, кога станува збор за пари, нормално од искуство знаеме дека е можно и злоупотреба на одредени финансиски средства и работи кои ни најмалку не ни се потребни во државата, односно, да не речам, криминали. Криминалот ќе го сузбиваме само во ситуации кога ќе имаме цврста контрола над процесите. Процесот на дигитализација ви овозможува буквално да ги следите сите записи во одреден систем. И кој што ќе напише, и кој што ќе избриша, и кој како ќе ги сортира податоците, и кој ќе ги фингира податоците, затоа убава дигитализацијата. Пенкалото често пати трпе, меѓутоа хартијата во корпа или во некои фиоки и завршува тука. Дигитализацијата ви овозможува секој запис на компјутер да остави траен белег. И соодветни стручњаци од областа на информатика можат во секој момент да речат во Радовиш, во подрачната единица, направен е таков и таков запис, тој запис е коригиран и тоа е основа за сомнение дека нешто се направило злоупотреба. Едноставно праќате инспекција, праќате соодветни финансиски институции, тоа го проверуваат, затоа што вие управувате со системот, имате можност за контрола. Ако го дадете системот на некој што е под вас, вие немате можност за контрола. Затоа оваа фалинка на текстот на законот мора да се допрецизира, да се уреди, тоа го зборевме и со министерот, ова е добронамерна дискусија, да ги поставиме работа онака што треба. Понатаму, Министерството многу е полесно да ги обедине сите останати системи. Зборевме на комисија, само Министерството може да земе директна линија контакт со катастар. И тоа без проблеми, со одлука на влада, едноставно, што ќе добиеме? Седнува земјоделецот, дали тој, дали некој што ја разбира проблематиката, ќе искуца матичен, ќе искуца КП парцела, ќе даде сметка и тука треба да заврши целата приказна. Од дома. Аплицира за субвенции и парите да му легнат на сметка. Тоа е дигитализација. Било каков документ не ви е потребен во процесот. Сега, кога тоа го правите веќе компјутерски, тоа системите ви овозможуваат и многу лесно да ја контролирате целата работа, а тоа мораме да го регулираме согласно законот. Благодарам.
Марија Има збор Марија Костадинова.